Предизборно, машините на локалната самоуправа се паркираа во отиња, во обид да ископаат повеќе гласови, обвини на пресконференција опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Како по правило пред избори, градоначалникот ги паркира работните машини во коритото на реката Отиња. Мислејќи дека граѓаните ќе паднат на евтиниот популизам, без срам ќе ископа по некоја дупка за да го зголеми ниското конто на гласови кое ќе го добие СДСМ. Овде, од оваа место, неколку пати досега укажувавме на неспособноста и манипулирањето на локалната власт. Стотината метри незавршено корито на реката Отиња требаше одамна да бидат финансирани, но очигледно некој беше презафатен со делењето на тендери. Обидите да се прикаже работа му се залудно потрошени, поради тоа што истите треба да ги има во текот на целиот мандат. Но неспособноста која царува во целокупната структура на оваа локална власт очигледно не може да донесе резултати. Во Штип интензивно се работи од првиот ден на преземање на власта, возвратија од општина Штип. Заврши времето на криминални набавки и поставување на 2 сантиметри асфалт, кражба на песок од реката Брегалница и поставување на дрвени мостчиња во коритото на река Отиња. Денеска оваа локална власт покажа на дело како се работи брзо и ефикасно во коритото на река Отиња, со што наскоро граѓаните од Штипско Ново Село, но и останатите ќе добијат ново убаво шеталиште. Освен коритото на река Отиња, локалната самоуправа работи и на изградба на покриен базен, брана на река Отиња, мост на река Брегалница, населбата Сењак доби нова детска градинка, преку 50 реконструирани и нови улици, реконструирани и изградени над 12.000 метри квадратни тротоари, ќе се гради втора паркинг платформа во коритото на река Отиња, континуирано се работи на партерно уредување на повеќе локации. Стои во реакцијата.